Почитувани граѓани, почитувани новинари. Со неуспешно алиби и крајна неодговорност, Христијан Мицкоски е во нов обид да го блокира напредокот и реформите на Република Северна Македонија. Фокусиран на одбрана на криминалот на Никола Груевски, Мицкоски решил да не доаѓа на лидерската средба. Има забелешки за попис, а не доаѓа да разговара зашто сака земјата да остане без попис. Практично, почитувани граѓани, ги повтара истите политики на неговиот шеф Никола Груевски. Старото криминално крило на ВМРО-ДПМНЕ не сака земјата да се развива. ВМРО-ДПМНЕ сака 18 години да бидеме без попис на населението. Мицкоски е против правдата. Во време кога функционира правосудниот систем во државата и имаме неселективна правда, кога има линк помеѓу граѓаните, обвинителството, Министерството за внатрешни работи, за заштита од корупција и криминал, Мицкоски бега од разговор за Законот за јавното обвинителство. Со половина уста бара предвремени парламентарни избори, а знае и не сака да зборува за подобрување на избирачкиот закон. Мицкоски се моли избори да нема, затоа што и самиот е свесен дека изборите ќе ги изгуби. Исто како што ги изгуби претседателските избори, исто како што ги изгуби предвремените локални избори во Ново Село и Охрид. Мицкоски бега од лидерска. Мицкоски бега од реформи. Единствената намера на Христијан Мицкоски е да направи што поголема штета на државата. Мицкоски работи против датум за преговори за членство во Европската Унија. Единствената работа за која што силно се грижи Христијан Мицкоски е одбрана на криминалот на Никола Груевски, кој е всушност и вистинскиот претседател на ВМРО-ДПМНЕ. На Христијан Мицкоски повторно му порачувам дека неговите блокади, неговите антидржавни дејствувања и активности нема да успеат. Напредокот на Република Северна Македонија, напредокот на граѓаните на Република Северна Македонија ќе продолжи. Со него или без него. Ви благодарам.